што представува Шелтер Центарот. Шелтер Центарот представува Центар за згрижување на жртвите на семејно насилство, кој што е од времен карактер и еден вид на засолниште за жртвите на семејно насилство. Каква е постапката за жртвите да добијат сместување во Шелтер Центарот? Дали прво мора да се пријави насилството во полиција? За да лицето добие сместување во Шелтер Центар, најпрво треба да биде проценет ризикот за сместување. Доколку постои висок ризик по безбедноста на лицето, незиното здравје, некои закани, тогаш лицето се сместува во Шелтер Центарот. Исто така може да биде сместено доколку не постојат ресурси во семејната средина кои што би обезбедиле безбедна средина за нејзино живеење. Пријавата не мора секогаш да биде од полиција, значи жртвите можат да пријават и самите во центарот. Она што е најважно е дека веднаш треба лицето да биде безбедно и да се осигура неговиот живот. Колку време може да се остане во Шелтер Центарот? Во Шелтерот се останува 3 месеци, со можност за продолжување уште 3 месеци, се додека за лицето не се обезбеди безбедна средина, односно до изрекување на судските мерки, кои што гарантираат на некој начин безбедност за самата жртва. Но, во специфични случаеви, по проценка на центарот, може да се продолжи престојот во шелтерот најмногу уште 6 месеци. Какви услуги добиваат жртвите додека престојуваат во шелтер центарот? На лицата им се обезбедени основните услуги за домување, како што се престој, храна, извршување на лична хигиена, понатаму исто им се обезбедува лекарства, медицинска помош и здравствена заштита доколку е потребно. Понатаму се обезбедува психосоцијална интервенција, советодавни разговори, стручно советодавна поддршка. Доколку жртвата е со деца, се обезбедува редовно продолжување на образовниот процес на децата и се што на едно лице му е потребно за секојдневно функционирање. Дали и децата на жртвите се сместуваат во шелтер центарот и дали по сместувањето продолжуваат да го посетуваат училиштето во кое веќе оделе? И децата на жртвите се сместуваат во шелтерот и секако дека мора да го продолжат нивниот образовен процес. По проценка на стручните лица, децата можат да продолжат во истото училиште, а исто така во соработка со училиштата може да се обезбеди и онлайн настава или друг вид на дополнување на часовите кои што ги испуштиле. Доколку постои висок ризик при проценка на стручните лица од центарот, децата може да се презапишат во друго училиште, кое што ќе обезбеди една безбедна и сигурна средина за самите деца. Дали во шелтер центрите се нудат програми за надоградување на образованието на жртвите и помош при вработување? Веднаш по приемот во шелтер центарот, со жртвата се работи за нејзина реинтеграција и нејзино економско јакнење во соработка со АВРМ. Значи, стручните лица кои што работат во шелтер центарот, заедно со стручните работници од ЦСР, работат на вклучување на жртвата во пазарот на трудот и нејзино доквалификување преку нудење на дополнителни обуки, курсеви, стекнување на други вештини, се со цел да жртвата стане независна. Исто така, имаме соработка и со невладиниот сектор, невладините организации, кои што се голема поддршка и на нас како центар, и на жртвите во однос на реинтегрирањето во обштеството. Што по завршувањето на престојот во шелтер центарот, каде заминува жртвата? По изрекување на судските мерки за заштита од семејно насилство, жртвата може да се врати во нејзиниот дом, со тоа што тие ја гарантираат нејзината безбедност и истите се следат од страна на стручните лица од центарот, во однос на тоа дали се прекршени или пак не.
се случува жртвите да изнајмат и стан под наем, бидејќи веќе добиле психосоцијална поддршка и економска поддршка од страна на центарот и самостојно понатаму сепарирано да продолжат со животот. Но има и случаеви каде што жртвите се враќаат во средината на нивното пошироко семејство, од каде што добиваат поддршка во однос на нивната безбедност. Колку шелтер центри има на територијата на Македонија и со какви капацитети располагаат? Во Република Македонија има неколку шелтер центри. Скопскиот, понатаму имаме шелтер центар во Велес, имаме шелтер центар во Свети Николе, шелтер центар во Битола и други шелтер центри, но исто така постојат и како кризни центри на територија на Македонија во склоп на невладините организации. Јас би можела да кажам за шелтер центарот во Скопје, дека располага со 5 спални соби, потоа кујничка, голем дневен престој, катче кое што е наменето за децата, опремено со игровен и дидактички материјал, дворче кое што го користат жртвите за време на нивниот престој, уредени тоалети и она што е важно дека шелтер центрите имаат пристапност за лицата со попреченост. Како се проценува ризикот по безбедноста на жртвата за да се смести во шелтер центарот? Ризикот се преценува преку определен прашалник кој што го спроведуваат стручните лица од центарот, при што се установува на кое ниво на ризик се наоѓа жртвата. Постапката трае и се собираат сите релевантни информации за проценка на ризикот. Тоа е изјавите кои што ги даваат жртвите и сторителите, потоа медицинската документација која што се носи во прилог, полициското известување кое што го добиваме од МВР на денот на настанот и сите други релевантни информации кои што би можеле на некој начин да допринесат за да се изврши подобра проценка на ризикот. Доколку постои ургентна состојба кај жртвата, таа веднаш се сместува, а потоа се собираат сите релевантни документи и податоци потребни за постапката. Како се проценува ризикот за време на нејзиниот престој и што се презема за нивната безбедност? За време на престојот во шелтер центарот жртвата е безбедна и сигурна, од причина што и самата локација на шелтерот е тајна. И жртвата се обврзува на тајност на податоците за шелтерот, а исто така, постојано за време на нивниот престој во шелтерот има присуство на стручни лица и чуварска служба. Доколку жртвата има потреба да излезе надвор од шелтерот, на пример заради здравствени причини, истата е придружувана од страна на стручно лице.